Подем во Битола одржа трибина посветена на историскиот развој на современиот македонски јазик. Лидерот на партијата Јанкуловски најави редовни трибини прес конференции со што ќе бидат поактивни на политичката и општествената сцена. Годината која изминува тој ја оцени како неверојатно тешка по пандемијата, сега и економската и енергетската криза. Мислам дека многу малку водат грижа за тоа. Многу малку власта води грижа за тоа, за народот. Имам впечаток, а мислам дека тоа е впечаток и на граѓаните на Република Македонија, дека како да се бараат само некои мерки, се носат некои мерки, како денес до утре. А воопшто, мислам дека нема стратегија подолгорочна за да Македонија сепак биде во државите кои имаат, например, сега околу нас сите скоро 8, 9, 10% инфлација. Значи, ако имавме ние таков процент на инфлација, ќе бевме сосема постабилна држава и сосема друга држава и граѓаните ќе бе најверојатно порасположени за живот. Вели, има несигурност во повеќе сфери, од економијата преку правосудството до образованието. Значи, има несигурност во економијата, има несигурност во судството, што е многу битно. Никој не може да знае што ќе се случува ако нешто му се случи. Затоа што судството е подмитено и за жал и после тоа многу тешко е да некој на пример се надева на некоја искрена и реална пресуда. Понатаму имаме многу, еве јас доаѓам од образованието, имам мислам дека имаме катастрофално образование и нешто мислам него така е, веќе сме на дното. Не само во регионот, туку и пошироко во Европа и во светот. Подем на локално ниво е дел од коалицијата со ВМРО ДПМН и представена и во Советот на Општина Битола. Прва година и сметам дека сепак градоначалникот има направено одреден успех, како за почеток, би рекол, меѓутоа не треба да се задоволува, треба многу повеќе наредната година и очекувам дека ќе даде многу повеќе и ќе остварат програмата. Гледам дека некаде над 80% му е реализирана програмата, тоа е добро, за сите е добро тоа. И мислам дека она што го имаме договорено, ќе го реализираме до крај. Ние сме партија која знае да почитува коалиција, меѓутоа исто така знае и да се налути доколку не се реализираат договорените работи. Современиот македонски јазик беше темата на трибината на Подем во Битола. Изборот на темата, пред се заради незината актуелност, падна и заради месецот декември, месецот кој што ги обединува од една страна светиот Климент Охридски, како е на прва линија на формирањето на македонскиот литературен јазик, и Блаже Конески, кој што е кодификаторот, последната линија на кодификацијата и стандардизацијата на македонскиот литературен јазик. Тие два јубилеи се обединуваат токму во месец декември. Периодот кога следи формирање и пишување на современа македонска проза и поезија и до овие современи денови кога имаме можност и чест да го проучуваме од научен аспект токму македонскиот литературен јазик кодифициран и стандардизиран. На темата за историскиот развој на современиот македонски јазик говореше професор Наташа Младеновска-Лазаревска.